Не помина многу време од изгласувањето на забраната за продажба на возила со мотори на внатрешно согорување од 2035 година од страна на Европскиот парламент. Веќе пристигнуваат официјални барања за ревидирање на одлуката. Најгласна е Германија, а ја следат Италија и Франција. Законот има за цел да го забрза преминот на Европа кон електрични возила за борба против климатските промени. Но Германија бара простор за опстанок на моторите со согорување кои работат на горива произведени со електрична енергија или и-горива. Германија е убедена дека електричните возила со батерии се патот што треба да се оди, но сака да види дека се поддржуваат и други технологии без емисија на СО2, како што се водородот и водородните горивни келии, а исто така и е-горивата, особено за тешките возила во транспортот со камиони. Е-горивата или синтетичките горива се прават со употреба на заробени емисии на СО2, што дава баланс на масата на јаглеродиоксид што се испушта во атмосферата кога горивото се согорува, па целокупниот процес е СО2 неутрален. Тоа ќе овозможи да се развиваат модифицирани верзии и моторите со согорување да продолжат да се користат. Со прифаќањето на ваквиот предлог ќе се задржат повеќе илјади работни места во фабриките за изработка на мотори.